i počnuto земјите од Европската Унија, има елементи на злоупотреба на информирањето и консултирањето на работниците и би сакал да кажам дека истите случаи и кај нас. Најмногу мене би ме интересирало лично на кој начин го имаат нормината проблемот со информирање и консултирање со избраниот представник на работниците и информирање и консултирањето со представникот од синдикатот, односно дали тоа председател од синдикатот лично. По поглед на тоа би сакал да ги запознам нашите гости дека во моментот дискутираме по однос на нов закон за работни односи во Македонија. Ние како синдикат имаме сериозни забелешки во делот на главата за информирање и консултирање. Аз се осмисла на тоа да, да речеме, имаме некада околу 30 на членови во кој е утврдено начинот на кој се бира представникот на синдикатот, каква е постапката, какви се документи не треба да се достават до Министерството за труд и социјална политика, додека од друга страна пак имаме многу малку или скоро ништо напишано за представникот на избраниот представник на вработените, за да се доведеме во ситуација